Драги Порвачиња, има ли поубаво нешто од тоа кога во два дена едно по друго одбележуваме два празника? Утре е 11 октомври, голем празник со кој нашата татковина го одбележува Денот на востанието и сигурно се прашувате кој е вториот празник. Еве, ќе ви кажам. Вториот празник е денешниот ден, ден во кој вие станувате членови на детската организација, најмасовната организација на целиот свет. Поради тоа сигурно се чувствувате горди, возбудени и среќни. Поради тоа сигурно ви празнуваат срцата и душите по вас, па ако е така, тогаш зошто да не го сметаме овој ден за ваш празник? Празник на кој ќе се сеќавате целиот свој живот. Не е мала работа да се биде ем првоодделенец, ем член на детската организација. Тоа е голема чест. Тоа е нешто што ви дава за право да бидете помалку одважни, бидејќи вие сте дел од нашето општество и нашата заедница. А ние, возрасните, со голема верба и љубов кон вас очекуваме дека ќе бидете убавото утро на нашиот град, на нашата општина и на нашата држава. Оваа што денес ви се случува е всушност дел од една традиција која е восстановена од Организацијата на Обединетите нации, а е наречена Детска недела, која секоја година се организира во првата полна седмица од месец октомври. Оваа детска недела со разни активности се одбележува во сите земји во светот, кои се членки на Обединетите нации, а круна на тоа одбележување е секако приемот во детската организација. Вам, како и на сите деца од светот, без разлика дали се бели, црни или жолти, без разлика на кој јазик зборуваат и какви соништа сонуваат, им даваме до знаење дека се наше најголемо богатство, наша најголема гордост и радост и наша иднина. Она што треба да го знаете е дека сите имаме еднакви права. Тие се загарантирани со Конвенцијата за права на детето и дека сите ја заслужувате неопходната поддршка од сите нас за да имате еднакви можности. Ние мора да знаеме дека светот останува на вас и дека наш предизвик е да ви помогнеме да ги освоите вистинските вредности во животот. Во таа смисла, Општина Струмица и јас како ваш градоначалник, пријател и другар, ви ја гарантираме сета љубов и сета поддршка. Да сте живи и здрави, да сте успешни, безгрижни и среќни. Нека ви е со среќа зачленувањето во детската организација. Ви благодарам.